Не знам дали можам да кажам нешто подобро од она што веќе Нина го кажа. Јас навистина и благодарам. Немам поубави зборови од нејзините зборови, немам поубави искуства од нејзините искуства. Јас и честитам и можам да кажам, денеска се чувствувам многу горд што гледам дека во мојата Струмица толку многу луѓе се спремни да подадат рака, да ги срушат сите предрасуди, да помогнат и да се најдат во секое зло. Јас навистина ви се восхитувам, Струмичани. Ја искажувам мојата огромна благодарност. Јас од денеска, од мојот речник, го бришам зборот хендикеп. Во секој од нас има потенцијал кој само треба да го најдеме. Тоа, еве, Нина го докажа со сета своја енергија и сила. Благодарам уште еднаш. Утре е ден на лицата со попречност, на лицата со посебни потреби, но јас би го нарекол ден на рушење на бариерите. Јас не признавам повеќе попречност. Сакам сите заедно, како што е овој ден, сплотени, да се избориме со сите можни бариери, физички, психички, било какви бариери. Бариери во Струмица и во нашата држава веќе не смеат да постојат. Да бидеме пример за сите како може една мала средина да даде пример за тоа како се решаваат овие проблеми. Ви благодарам многу, ви посакувам убав помин. Сета благодарност и честитки до Здружението за поддршка за лицата со Даун синдром. Јас сакам на Општина Струмица да и дадам една благодарност за придонесот во организирање и реализација на настанот.